Добар ден, почитувани гледачи, кога е веќе петок, секако дека нашата екипа е тука на градскиот пазар. Се разбира, екипата на Телевизија Стар. Едно од најбараните денеска од утринава зеленчуци е краставицата. За краставицата има многу што да се зборува, сме зборувале, нашиот соговорник господинот Раде Ангелов објаснувал, но ова е токму сега свежа, донесена од нива. Сега ќе позборуваме со господинот Ангелов. Господине Ангелов, јас реков дека краставицата е меѓу најбараните. Што друго е барано? Ми прво, добар ден на сите граѓани на град Штип. Денеска сум крајно благодарен. Значи, има голема излезност на луѓето и сите купуваат повеќе од оно што треба. Да. Повеќе. Да. И сега што е барано? Највеќе ми се трошат, да речеме, модите, морково, краставицата, броколата, пипер, многу убав има сега, излезе ми прв пат пиперот, многу убав. Значи, највеќе ми се бараат денес морково. Добро, некои, кога разговаравме со нашите соговорници, велат, некои пазарџии постапуваат нечесно, кинат на вага. На вага. Колку е тоа точно? Има, точно е тоа што кажуваат луѓето и управо се. Се, ама на вага не смее да фале 1 грам. 1 грам не смее да фале. Да, да. Стави 5 грама, 10 повеќе, тоа никој не го збогатува, што тоа што значи, денес ќе даеш 5 кила на сите повеќе, а муштериите не ги губиш. Да. Значи, секогаш повеќе, тај 10 грама нека биде или 15, тоа не има. Значи, треба обратно. 50 души да даеш по тоа, тоа се половин кило. Да. Значи, тоа е незамарливо. Минатиот петок имаше намалување на цени. Како сега цени? Цените се како само краставицата е дигната. Другото се е иста цена, само краставица качи со 80 динара. Зошто? Што е причина? Нема, краставица, старата сорта што беше мина, сега е нова реколта. Има некој вакуум период. Да, да. Пак ќе се дојде на нормална, само да се стабилизира. За колку време? За едно 15 дена ќе дојде. Колку беше претходно? Претходно 50, сега 80. 80. Да. Добро, и една препорака до останатите кои што не дошле. Нека повелат сите, имаме време до вечер, тука сме до темно, нека повелат. И цени за секој џеб. Целата, мислам дека само краставица е качена, друго ништо. Така, благодарам многу. Еве, ги слушнавте препораките на нашиот соговорник, значи, повелете, дојдете, тезгата на нашиот соговорник Ангелов е отворена и што е најважно, свежо она што вие го барате.